По низата реакции во јавноста зошто владата набавува тестови за вработените од приватни лаборатории, од владата за Телевизија 24 велат, набавката првенствено била направена за вработените во службата за општи заеднички работи во возниот парк и во авиослужбата. ПЦР тестовите биле наменети за итни службени патувања на владините претставници. Станува збор за ПЦР тестови кои се неопходни за итни службени патувања за кои не постојат можности за закажување тест преку матичен лекар. Набавката е сукцесивна, ќе се изврши исплата кон лабораторијата за онолку тестови колку што ќе бидат направени. Набавката е сукцесивна, ќе се изврши исплата кон лабораторијата за онолку тестови колку што ќе се направат. Од Илинденска број 2 тврдат дека набавката била согласно законите и дека цената за тестовите е пониска од другите приватни лаборатории. Укажуваме дека тестовите што ги прави Институтот за јавно здравје не се бесплатни за институциите на државата, која што ги плаќа по пазарна цена. Од четирите компании одобрена е најниската понуда за тест во износ од 1900 денари. Договорот со приватната лабораторија за набавка на тестови владата го склучила на 16 декември. Во постапката за јавната набавка се наведува дека службата за општи заеднички работи на владата парите за тестовите ги обезбедила со ребалансот на буџетот за 2020, а причината била влошената ситуација со пандемијата.